Молк од општина Демир Хисар и градоначалникот Маријанче Стојановски. Неуспешно завршија нашите обиди да го контактираме првиот човек на градот, кој не одговараше на нашите телефонски повици. Единствено успеавме да стапиме во контакт со една од службеничките во општината, која ни кажа дека им се дадени насоки да не коментираат ништо и дека градоначалникот тоа што имал да го каже и го пренел на полицијата. Заборавате дека ги слушам сите телефонски јавувања, одење од куќа и така натаму. Според соопштението на МВР, испратено по синоќешниот разговор со Стојановски во полициската станица во Демир Хисар, снимката која се појави на интернет, а во која на вработени во едно училиште им вели дека им ги прислушува телефоните, е од јануари годинава. По насока на Јавното обвинителство Битола, повикан е на информативен разговор во полициска станица од општа надлежност Демир Хисар, Маријанче Стојановски, градоначалник на општина Демир Хисар, поради објавена снимка во медиумите. Стојановски во разговорот изјави дека снимката која се појавила на интернет е од протест во Основното училиште Гоце Делчев во Демир Хисар, кој се случил во средината на месец јануари 2018 година. Протестот се одржал заради промена на две учителки во други подрачни училишта. По разговорот во полицијата, обвинителството издало наредба за пуштање на градоначалникот Стојановски околу 20 часот и 30 минути вчера вечер, а се повикуваат низа лица на службен разговор за целосно расчистување на случајот.